Завршната сметка за буџетот од 2014 година е само слика за фактичката состојба со државната каса. Небулозно е да се фалите дека ланскиот буџет бил основа за некаква добра економска состојба во земјава, коментира поранешниот министер за финансии Џевдет Хајредини. Лошото управување со државните пари дури сега најостро е оценето и сега со овој последниот извештај изготвен од Европската комисија од Прибе. Дали се движењата добри или лоши, дали имаме добра или лоша завршна сметка, ние имавме прилика да слушаме од самиот министер што он стварно мисли и е сведок на состојбите со управувањето со јавните финансии и со буџетските средства, а што е принуден да изјавува пред медиумите официјално. Лани Македонија ја заврши со продлабочен дефицит со зголемување на долгот за дополнителни 41 милион евра од планираното. Во 2014 година, откако беше планиран буџетски дефицит од 3,5%, со ребалансот минусот се продлабочи на 3,9% од бруто домашниот производ. Пракса што мора да се стопира, на што предупредија и дел од меѓународните финансиски институции.